Храбриот кројач вчера вечер ја отвори ревијата на детски филмови од браќа Грим во Центарот за култура Асном во Гостивар. Прикажувањето на филмуваните приказни инспирирани од најпознатите дела на Грим е во рамки на одбележувањето на 200 години од издавањето на нивната збирка за деца. Настанот го организира Министерството за култура во соработка со Кинотека на Македонија, Институтот Гете и Гостиварскиот културен центар. На првата проекција во Гостивар присуствуваа раководителот на институтот и директорката на Кинотека. In diesem Jahr haben wir den 200. Geburtstag der Erstausgabe der Gebrüder Оваа година одбележуваме 200 години од објавувањето на првата збирка на бајки за деца од браќата Грим. Со нашиот партнер Кинотека на Македонија организиравме низа активности со цел да се прослави овој јубилеј. Ни претставува задоволство што сме во Гостивар со наша кинопрограма наменета пред се за најмладата публика. Jubiläum zu feiern. Оваа програма ја издвојувам по тоа што се однесува на најмладите, на најмладата публика и повторно благодарение на нашата соработка со Гете институтот, одбележувајќи, значи, 200 години од првата збирка на браќата Грим, и овој циклус на филмови посветен на бајките од браќата Грим. И Кинотеката на Македонија, како и секогаш и со оваа програма во Гостивар, со својата единствена цел, кинотечната филмска програма да се дисперзира и надвор од Скопје, значи и за публиката ширум Македонија. И навистина ми е многу драго, многу сум задоволна што и публиката, односно најмладите во Гостивар, ќе имаат можност да ги погледнат овие прекрасни филмски остварувања, екранизирани бајки на браќа. По синоќешното прикажување на Храбриот кројач, ревијата денес предпладне продолжи со проекции на Златокоса и Мачарот во чизми, а ќе се заокружи утре со филмовите Принцот Жаба и Заспаната убавица. Првиот том од семејни бајки и бајки за деца на познатите браќа Јакоб и Вилхем Грим содржи над 80 приказни кои тие ги слушнале од раскажувачи. Вториот том го дополнил изданието со уште седумдесетина сказни. Снежана и седумте џуџиња во продукција на Дизни е првиот анимиран долгометражен филм во боја, базиран според бајка на браќата Грим. Датира од 1938 година.